Со 1000 денари може да се купат 2 килограми цреши по 140 денари. 1,5 килограм праски по 95 денари, 1,5 килограми кајсии по 130 денари, една табла од јајца за 275 денари и само 150 грама пилешки стек. За друго месо да не зборуваме. Значи, една илјадарка едвај покрива неколку килограми сезонско овошје, една табла јајца и мало парче месо. Владата може да слави проценти, но граѓаните секој ден бројат денари. Вистината за скапотијата, за падот на животниот стандард и за сѐ потешкиот живот од граѓаните веќе стана навика да се раскажува од удобна пропагандна позиција, со една селектирана бројка и многу премолчени факти. А кога владата свесно ги премолчува фактите, што ги чувствуваат граѓаните секој ден, тогаш нејзиниот економски оптимизам е лага со политичка цел.